Десетина деца заболени од грип моментално хоспитализирани во Клиничка болница Штип. Станува збор за бебиња, доенчиња, како и школски дечиња на возраст од 6 до 10 години. Доктор Ирена Пешовска од детското одделение при Клиничка болница Штип рече дека за лекарска помош повеќе доаѓаат амбулантски пациенти. Иако е помал бројот на хоспитализирани, таа сепак апелираше на внимание до граѓаните. Така, пред се знаеме дека овој период владее грипот, веќе имаме изолирано инфлуенца А. Повеќе ни се амбулантски пациенти кои што доаѓаат да бараат лекарска помош, а хоспитализирани имаме мал број, од три до десетина. Возраст има бебиња, доенчиња и има школски деца. Како што потенцираше Пешовска, при вакви случаи дечињата не треба да се мешаат. Потребно е да им се дава симптоматска терапија, супи, чаеви и многу витамини. Целта во однос на грипот да има помалку контакти, да не се мешаат и да даваат симптоматска терапија, супи, чаеви и витаминотерапија. Инаку и од Институтот за јавно здравје, само во текот на 52-та недела од претходната година во Македонија се пријавени 771 случаи на групни пријави за заболени од грип или заболувања слични на грип, 2,5 пати повеќе во споредба со претходните недели. Бројот на пријавени лица оваа недела, споредбено со 52-та недела од минатата сезона, е зголемен за 3,4 пати, а во споредба со бројот на 52-та недела од типичната епидемска крива зголемен е за 31,4%.